По скоро две часовна расправа заврши конечно вонредната ректорска седница, каде што беа присутни членови од студентскиот парламент, како и од студентскиот пленум. По жестоката расправа која траеше, како што напомнав, скоро два часа, се дојде до едно условно кажано решение да се формира комисија која ќе го разгледува случајот, каде што ќе има представници и од студентскиот пленум, и од студентскиот парламент, за таа комисија да може да ги поништи, да измени член во статутот на универзитетот, за да може да се поништат изборите на студентски председател, што беше избран Давор Поповски во петокот минатата недела. Овој предлог го даде деканот на правниот факултет професорот Борче Давидковски, чиј барање беше најсоодветно прифатено за да се укинат изборите што се одржаа во петокот и нови да се спроведат во септември или октомври. Деканот на факултетот за физкултура ја предложи комисијата да биде формирана, таа да биде составена и од членови од ректорската управа и од членови од студентскиот парламент, како и од студентскиот пленум, се со цел за да се реши ова драматична ситуација што се случува во академската заедница во државата. Инаку моменталниот ректор во заминување Велимир Стојковски го прогласи 30 јуни како најсрамен ден во академската историја во Македонија со оглед на тоа дека, како што знаеме, единицата за брзо распоредување интервенираше за да може да ги распореди, да ги растерети расправите помеѓу студентскиот пленум и студентскиот и членовите од студентскиот парламент, што ја кучеа работата на изборите во петокот минатата недела. Од студентскиот пленум стојат со нивниот став дека Кирил Спировски, поранишен председател на студентскиот на СПУКМ, тој нелегитимно ги има распишано изборите со оглед на тоа дека неговиот мандат истече дури во 2014 година. Од тогаш немаше спроведено избори за студентски председател на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Исто така, деканот на економскиот факултет, професор Дракуловски, ги апелираше да се дојде до решение, да се даде предлог како да се излезе од ова ситуација, бидејќи ги засега сите што се моментално студенти на Универзитетот Свети Кирил и Методи, ја попречува работата и на професорите, и на ректорската управа, и да се најде што е можно побрзо решение. Дојде до заклучок дека во текот на летниот период не може да се дојде до решение со оглед на тоа дека гласот на студентите е најважниот глас што треба да биде вклучен во избирање на нов студентски председател на Универзитетот Свети Кирил и Методи, па така од септември да се надеваме дека, како што предложија сите декани што се служија, што го дадува нивниот глас, да се формира комисија за да може да се поништат изборите нови, да се распишат во септември или октомври и студентите да го дадат нивниот глас кој е вклучен според сите декани и од ректорската управа. Студентите од студентскиот пленум, како што најавија дека ќе одржуваат протести демонстративно, веќе ги започна нивните протести пред ректорската управа тука на Универзитетот Свети Кирил и Методи.